На околу 3 километри од Крива Паланка во предградките на густото зеленило на Осоговието, далеко од градскиот Митеж, се наоѓа манастирот посветен на чудотворецот и испусникот Свети Јоаким Осоговски. Трикоравната базилика со 12 куполи и фреско живописот од рацете на Димитрија Андонов Папрадишки, конаците со околу 80 соби, на околу богат растителен и животински свет му ги даваат епитетите на еден од најзначајните и најраскошните манастирски комплекси во нашата земја. Атрактивно место, сепак се враќаме на старите времења малку да го посетиме и верата во Бога. Повремено излегуваме, на еден начин се и душевно растоваруваме, запалиме свечичка во чест на здравје. Преживувајќи разни економски кризи, овој манастир до денес успева да ја задржи својата автентичност. Близот е на западната страна, а десно од него во подножјето на западниот зид се наоѓаат моштите на светецот. Во внатрешноста на црквата се поставени 6 камени столба за секој кораб по 2, а светлината влегува преку 2 реда прозорци. Со својата духовна, архитектонска и уметничка естетика и вредност, голем дел од младите одлучуваат тука да се венчаат или да го кршниваат своето новороденче. Имаме свадби и од другите страни, дури имаме свадби од преку океанските земји и крштевки се разбира дека имаме многу. Поголемиот дел од својот живот Свети Јоаким Осоговски го минува како испосник во Кривополаничкото село Градец, каде што се наоѓа и неговата испосница која е денес туристички бренд. Тој проект го направивме од пограничните проекти, каде што е направено местото околу испосницата на Свети Јоаким Осоговски. А добар дел од туристите се љубители на планинскиот туризам одат кон Калин Камен, а имаме од Бугарија кои доаѓаат шопинг туристи, така наречено. Мислам дека се повеќе и повеќе имаме туристи во Крива Паланка. На 28 август секоја година во манастирот се одржува традиционалната прослава на вирскиот празник Света Богородица, на која доаѓаат голем број посетители од околината и странство. Манастирот Свети Јоаким Осоговски, кој се наоѓа во подножјето на Осоговските планини, представува синоним за Крива Паланка. Векови наназад тоа е атракција за домашните и странските туристи, тоа не само од Балканот, туку и од прекуокеанските земји.